Дарко, најверојатно од најчесто поставувано прашање ти е што ќе направи сега со 100.000 евра? Па вака, тоа и кога... Али си размисли? Кога влегов, реков дека дел од парите ќе искористам за хуманитарни цели, за развој на мојата школа исто така, за кошарка. Ќе остварам некои своји соништа кои сум ги имал или циљеви кои сум имал зацртано. Тоа е најпоставувано прашање уште кога, уште по финалната вечер сите ме прашува тоа, али мислам дека нели побитно ми е како се чувствувам, едва ја чекував да стигнам дома да се видам со своите. Тоа ми беше побидно отколку да мислам сега како ќе ги трошам тие пари. Сега после две преспиени ноќи размисли што конкретно, кои се следните планови после Велики брат? Па вака, имам поддршка од Emotion продукцијата. Значи, доставиме неколку недели до нова година ово све да слегне, да дојдам ја до себе. Секако дека имаме планови. Нешто почнавме да правиме муабет, али ќе остане тоа во тајно се док додека ете официјално не откријам. Сега овде ќе бидам у Македонија. Потоа имаме турнеи, да кажеме Хрватска, Босна, Црна Гора, уште кој Србија. Така да имаме доста патувања овој период. И едва чека. Кажи ми, таму беше 3 месеци, предпоставам, може и нешто повеќе. Што ти беше најтешко во куќата? Како? Најтешко? Види. Не знам што ми беше најтешко сега конкретно да ти кажам, али знам дека кога ми беше најтешко имав еден, двајци или три личности кои беа увек покрај мене и тоа најтешко лесно се забораваше. И Ервентина и Барбара беа увек со мене. Значи, они се заслужни за тоа што не се сеќавам на... Што ти недостигуваше највиш? Фамилијата. Значи, браќата, мојата мајка и татко, пријателите. Не е лесно да немаш никаква информација од на дворешниот свет. Значи, али времето поминуваше интересантно е затоа што нели имавме задатци, неделни, дневни, така да не мислев многу на тоа. Очекуваше победа? Да ја кажам право, кога влегов во куќата, не тек после кога нели после некое време. Нормално дека очекував кога влегов во финале, потоа во супер финале, онда потоа кога останавме со Горан и со Горан нели, верував во себе, така да зашто да не победам ја. Куќа да видовме се што расправи за малку физички контакти, тепачки, да не речам, имаше и секс, нели, како што можеме видиме. С кој од куќата најдобро стоеше? Знаеме дека беше Ервин, меѓутоа, дали беше изгледаше тоа стварно така или на камера или нешто сосема поинаку внатре? Ервин, Барбара и Тина, нели, они ми беа најдобри пријатели и остануваме и после шоуто да се дружиме. Дури имаме сега појака, како да кажам, врска, нашето пријателство е појачено. Ете, уште вчера се слушаме кој што јаде, кој како спиел, чудно ни е, знаеш. Како не сме заедно. Затоа што спиевме 100 дена сите во иста соба, јадевме на иста маса, нели? Така да, пак ќе ви кажам, за тоа што лесно поминав низ тие денови, се заслужни баш они, Тина, Барбара и Ервин. Ми кажа со кој си тоа најдобро, со кој стоеше Дарко најлош од во куќа? Кого не можеш да го поднесеш, кој те нервираше највише од таму што беа луѓето? Вака, значи не стоев со никој лошо, значи таков човек сум, не сакам со никој да имам лошо. Нормално Горан ми беше, нели, лично со која најмалку комуницирав, бидејќи не ми се допаѓаше, али немавме кој знае колку проблеми ја и он. Главно тоа беа проблеми со други укучени, али на основа на тоа ја проценив дека нема потреба да имам работа со таков човек, али во такви услови
повторно ќе кажам, заедно спиеме, јадеме, значи мораш да одржуваш некој контакт, сакал ти или не. Каков човек е Горан? Зошто никој не го прифати? Па, не знам, сега оправдано е тоа што си имаше тактика. Никад и не сум се замарал, Горан. Често ми вадеа, нели, зборови со клешти, кажи ова за Горан, кажи она за Горан. Значи, ако го имам своје мислење, ако проценам дека не треба да кажам, мислам дека Горан не беше вреден да споделувам никакво мислење моје за него. Така да, предпоставував дека е, онак, глуми помалце, али не ме замараш, не се замарав со тоа, повторно ќе кажам, затоа што покрај мене беа оние луѓе кои ги сакав и кои ме сакав. Дарко, ако не победеше ти, кој ми сметеше дека треба да усвои главната награда? Еве, да не си ти, кој требаше според тебе биде победникот на големиот брат? Ка, сигурен сум да не победе Фиак, или ќе победеше Ервин, или Барбара, или Тина. Да, па всушност они беа и мои фаворити. Значи тоа не криев од самиот почеток. Тоа е едно интересантно пријателство кое почна од прв ден. Значи немаме ништо лошо, не сме споделиле, така да ето на основа на тоа дружење они станаа и мои фаворити. Ајде малку се можеби нема да се допадне прашањето, кажи ми за Тина. Нели, не знам колку знаеш, се пишува медиумите и таму ве спојува заедно, се можеш да се види тоа на камери. Што се случи устари со вас двајца? Што се случи? Што се случуваше таму? Па имавме симпатии еден спрема друг. Секако сакаме нашето пријателство продолжува секако, не сакаме тие симпатии да ги скриеме малце сега од јавност. Доставиме овој период да помине, тек после нова година ќе се видиме секако, повторно ќе бидеме заедно, така да ќе ви открием детали. Може да прераснеме некоја љубовна врска? Може, зашто не. Дали, пак ви кажувам, треба да со Тина да усогласиме некои наши мислења, ставови. Затоа што, повторно ќе кажам, во куќата е вештачка атмосфера и немаш, да речеме, толку слобода да правиш муабет за некои работи, али те кога излеговме па и немавме време да се видиме. Стори вечерта ја поминавме заедно на журка и све тоа, али мораше, нели, ја да се вратам за Куманово, она отиде за Хрватска, така да останавме само на врската. Ни се одржува на телефон, мислам, пријателството. Така да после нова година. Честитава сите од учесниците? Те прогласија за победа? Па не знам, ја не сум свесен што се дешаваше се таа вечер. И уште не можам да верувам, гледам по клипчиња што како се десило. Валјда од возбуда сум заборавил на тоа. Значи, чувството беше неописливо. Немам зборови како да опишам како се чувствам. Дарко, важи за миленик на женската популација, кажи ми ти годи тоа. Еве сега си вратен, неверојатно и социјални мрежи гледаш, што пишуваат? Имаш ли фанови? Ти пишуваат ли не само девојчиња, ети и луѓе кои што те следеле, те подржувале? Вака, нема многу време да поминам на социјалните мрежи. Главно, профилите ги одржуваше мој брат, на кој сум многу захвален за тоа. Така да, ако бих имам прилика, ќе погледам баш дел од коментарите, а нормално дека ми годи нели тоа што привлекувам женска популација. А што сакам да кажам, значи женските сакали пред да влезам во шоуто, така да.
Знам дека ме очекува напорен период, така да соберам малку сила, бидејќи ова ме доста истроши. Па после тоа, ќе видиме. Сега за сега, повторно кажувам, сакам да бидам со најблиските. Ја покани ти на гости во Комарово? Да. Па, планираме вака со Ервин за нова година сме или Босна, или Бања Лука, или не знам, Хрватска, или Скопје заедно. За Тина и Барбара секако ќе бидат со нас после нова година. Ете, повторно кажува, наше пријателство продолжува без разлика што сме на голема далечина.